Здивнува ли еуфоријата околу електричните возила? Иако успеа да се искачи на самиот европски врв според продажбата, во Volkswagen не се задоволни со темпото со кое таа расте, заради што започнаа со ревизија на плановите. Според нив, слабата побарувачка е причина заради што се крати на инвестициите во нови производствени капацитети за батерии и изградбата на планираната гигафабрика во Чешка се одложува на неодредено време. Во реалноста, ова ќе значи дека е дигнато раце од неа, што ќе резултира со пореметување на плановите на Шкода за поевтини електрични возила. Неумоливоста на пазарните услови на челниците на компанијата не им дозволува да мислат поинаку, иако имаат доволно резерви да ризикуваат, посебно затоа што добиваат силна поддршка од чешката влада. Аналитичарите велат дека трендот на претпазливост ќе продолжи, бидејќи бројот на нарачки за електрични возила што ги има Volkswagen е за половина помал од прогнозираниот, врз основа на кој се испланирани идните потреби за производствени капацитети за батерии.